Новиот министер за транспорт и врски Благој Бочварски неспремен се појави пред јавноста да одговори на поставените прашања од новинарите. Барем денеска не даде ниту еден конкретен одговор што се однесува до патната инфраструктура во земјава. На прашањето како тече изградбата на автопатот Кичево-Охрид, рече дека допрва ќе ги скенирал проектите, пошто детално ќе кажал каква била динамиката. Изминатите два дена во Министерството за транспорт и врски започнав да ги скенирам сите состојби со сите проекти во сите сектори. Правиме скенирање на состојбите во Министерството за транспорт и врски, се екипираме. Бочварски немаше конкретен одговор ниту на прашањето за долго најавуваниот автопат Скопје-Блаце, кој заглави во процесот на експроприација на земиштето. Јас во наредните денови ќе остварам средба со директорот на јавното предпријатие за државни патишта, кој што има директна надлежност за изградбата на овој пат. Бочварски не бил запознаен и за изградбата на патот Струга-Ќафасан, рече ќе имал средби наредниот период. До тогаш по делницата граѓаните ќе возат по земјен пат. Оваа информација после средбата со директорот на јавното предпријатие за државни патишта, кога ќе се запознаам точно со оваа делница, ќе ви информираме за состојбата со оваа делница. И додека министерот признава дека имало потешкоти и во секторот транспорт, капиталните инвестиции тонат. Само во првата половина од годинава Министерството за транспорт и врски реализирало само 26% од предвидените инвестиции. Намалената инвестициска активност се должи токму поради падот на реализацијата на капиталните инвестиции, па така повисоките плати, пензии и приватни трансфери, како и изградбата на патишта и железници која крепеа економијата, најверојатно ќе останат за некое подобро време.